Штип се сеќава на двајцата своји сограѓани кои животите ги загубија во конфликтот во 2001. Денес навршуваат 17 години од трагичната смрт на Димитар Двојаковски и Владо Петров кај Кумановското село Ваксинце. Делегација од општината денес положи цвеќе на вечните почивалишта на Двојаковски и Петров, а од местото каде е поставен споменикот на бранителите испратија порака. Војните и меѓусебните немири и раздори се далеку зад нас и не образуваат да се каваме на тие немири настани, да се каваме за никош повеќе да не се повторат. Денес, во 21. век, одлика на денешното живење треба да бидат мирот, почита и соживотот, за тоа се боревме и кон тоа ќе стремиме. Нашите сограѓани, Владко Петров и Димитар Двојаковски, ги положија своите животи, вршејќи најсветата должност, одбраната на својата татковина, задолжувајќи не нас и идите генерации секојаш со должна почит да се каваме на нивниот принос за нашата држава. Инаку, 29 годишниот Димитар Двојаковски и 23 годишниот Владко Петров беа професионални војници од редовите на Шкорпиите на АРМ. Во раните утренски часови на 3 мај нивната патрола налета на заседа и вкрстен оган кај селото Ваксинце. Двојаковски и Петров загинаа, а нивниот колега војникот Горан Митревски од Пехчево беше киднапиран.